никој нема од ИПП да излезе и да зборува против, силно и јасно и гласно против партијата на Груевски, поради тоа што партијата на Груевски е делот. Сметате дека не добил Груевски силни и јасни пораки, па макар за затворени врати? Не сметам дека не добил. Напротив, дури сигурна сум дека Груевски добил и добива и ќе продолжи да добива силни пораки од страна на членови на ИПП. Меѓутоа, тоа нема да е јавно. Значи, затоа што ниту една партија, дури европските партии, нема да влезат во војна сами со себе. Со своите сестрински партии. И токму и затоа, може би, од друга страна, пак и реакциите кон она што се случува во Унгарија се малку по благи медиумски, бидејќи нормално... И тоа е дело, значи, Орбан, тоа голема него, семейство. Фидес долго време дело тоа семейство и така би се забиле самите нож во грб да се кажат дајве, ние навистина многу долго време го толерираме и тоа е навистина наша вина што еве ова се случува денеска.